За да се овозможи на граѓаните на Дуран, како и на посетителите да се справат со растечката потреба од паркинг, Општина Дуран се потруди брзо и економски прифатливо за сите да го реши проблемот, а истовремено и желбата на сите граѓани лесно да стигнат до слободен паркинг место. Почувајќи од 28 април пред престојните првомајски великденски празници, почнува со работа системот за зонско паркирање во Стар Дуран, со кој ќе управува јавното комунално предпријатие Комуналец Полин и ќе биде поделен во две зони. Целта е да се излезе во пресрет на потребите на граѓаните и ефикасно да се реши проблемот во делот на паркирањето на територија на Стар Дуран. Делувајќи на тој начин, истовремено се грижат за животната средина и добрата состојба на паркиралиштата со кои ќе стопанисува јавното предпријатие. Желбата да се достигнат високи стандарди и регулирање на паркирањето како важна гранка за развој на туризмот во Дуран, како и понатамошно проширување на паркинг просторите и подобрување на квалитетот на тие паркинзи. Паркинг во зона 1, односно централно градско подрачје, почнувајќи од вилата на влада на Република Македонија до новата автобуска станица ќе се наплаќа по 30 динари од час и дополнителни 15 динари за секој нареден изминат час. Паркинг зоната 2, односно паркинг просторот на влезот од Стар Дуран по 10 динари од час и дополнителни 10 динари за секој нареден изминат час. Наплаќањето се врши по пат на SMS порака. Преостанатото време паркинзите може да се користат без надоместок.